Почитувани гледачи, вие гледате Downtown Today, а веста која ја воздигна цела македонска јавност беше успехот на ракометниот клуб Вардар и освојувањето на европската титула. Вчера беше организирана целодневна прослава по повод пристигнувањето на ракометарите во земјата. После билансот, испијаните лица и пропаднат камион во центарот на градот, ја издојуваме веста на председателот Ѓорѓе Иванов. Тој реши да ги дарува ракометарите на Вардар за заслуга за Македонија. Исто така, инклузивно за нашиот тим, изјави дека во Билата на Водно ќе се отвара фабрика за производство на ордени. И со тоа ќе биде и најавена и првата фабрика на Балканот која ќе произведува рачно изработени ордени. Од оваа фабрика ќе се извезуваат ордени на секаде. Ова Ѓорѓе Иванов го издаде за нашиот тим во тајност, затоа што напомена дека фабриката ќе биде свечено отворена, се разбира во присуство на Груевски на целиот државен врв. До тогаш останете ми со здравје, народе. Гледавте Downtown Today, температурите започнуваат да бидат неподносливи. Чувајте го здравјето и разумот. Ве поздравува тимот на Downtown Today. Македонија да бевме подобри, сигурно и ти ќе беше.